Добро вечер, драги мои сограѓани. Каде е метларката? Еве е метларката, жива и здрава. Очигледно дека Жучко е многу гладен. Да им дам на колегија вака малу да замезат. А господине Цветков, да замезите со парите што ги лапате. На машне, за да добие ВМРО. И да ја уништиме државата. Само дуј води политика, овие други водат бизнес. Ај сме шо да го правиме? Ке дзвонам на полиција да те пријаваме. Не си излегува надвор, смрди и дуј лути на очите. Детоксикологија. Можете да кажете крај на Монтон Пајтон судството. Ако имаат дете шарено, си земат стара добра прачка од жива ограда и да го искршат од мај. Луѓе, ова е борбата да го зацарат Антихристот. И значи, стварно во еден момент си рекав, ла, шо направив? Смрдит, не се седит. Јас не сум тирок, ми каза за жал. Тука кој е крив? Тито е крив? Јованка да не е крива случајно. Како и многу пати, Бранко Црнковски не ги разбира работите. Како и секогаш повторно манипулира. И ја така ќе направам. И ја кабате. Е, нема кабате се. Тој заслужи или бокс да му драм, а не да раскинеме коалиција. Имаме голем човек кој знае да работи. Значи, бизнисмен, шоу бизнисмен. Ким јер урмалар, гитуни термалар. Во превод, тој што јаде многу урма, го чеше газот на крај. Дали сме толку забегани, не ми е јасно. Треба народот да знае дека е заебанција.